Раде Ангеловски од Штип произведува свежа блитва. Секој ден со голема посветеност ја носи на градскиот пазар во Штип, каде што редовните купувачи ја препознаваат по квалитетот и свежината. Кога се сади блитвата? Блитвата се сади рано на пролет, а се бере до касно на есен. Оваа ти е исклучиво под фолија, што значи дека и на есен што се посади, сади се во фолија. Колку често се полева? Во неделата еднашка. Кои штетници ја напаѓаат? Исклучиво гасеница, друго нема. Кај неа само гасеницата. А како се бере правилно блитвата за да може да расте повторно? Што растение, бере се само листо, значи коренот, како корен останува и бере се два пати до три пати нагоре оде и должината толку така расте, али иначе само листо се бере. А потребно ли е ѓубрењето? Многу малку ѓубре, затоа што она не бара многу ѓубре. Колку време расте до жетва? За месец и пол праве се. Како се штити од болести? Болести никако не прска, затоа болест не ја фаќа блитвата, исклучиво само викаме еднашка ја прскаме во почетокот за од гасеница, ништо друго. Кои се идеални услови за нејзе? Ба, не и смета, ја речеме и сега температурата е ниска, али па успева, што значи не тера многу брзо, али тера, значи добра е. А која е цената на блитвата? 40 денари од пакување. Цените на денешниот пазар се следните: јаболка 40 денари за килограм, киви 60, мандарини 80, портокали 60, лимон 80, зелка 50, марула 30, кромит 40, морков 50, компир 40 денари за килограм.